Од денес 29 август, па во следните два дена, заклучно со 3 септември, Универзитетот Гоце Делчев Штип ги отвора вратите за упис на нови студенти на студиските програми што ги нуди оваа високошколска установа. Вкупно 5000 слободни места стојат на располагање на средношколците матуранти кои сакаат да го продолжат своето образование и да се стекнат со универзитетска диплома. Во првиот ден од уписот има повеќе од 500 до 600 заинтересирани кандидати, тоа е според очекувањата на универзитетот, динамиката на запишување, ако се прават некакви ранг листи за интерес, тогаш факултетот за медицински науки има најголем интерес за студирање, но кај сите факултети постои интерес за студирање. Во овој момент повеќе од 130 стипендии универзитетот ги доделува на најдобро рангираните средношколци при уписите на универзитетот и успехот од средно образование, така да во текот на изминатите денови сите заинтересирани кандидати ќе ги добиваат соодветните информации и можат да се обраќаат на некој од факултетите на кои што имат интерес. Како и претходните години, така и ова, универзитетот продолжува со дисперзирани студии на машинскиот факултет во наставниот центар во Виница, во насоките на производно машинство и индустријско инженерство. Вкупно 100 студенти имаат можност своето образование да го продолжат на овој факултет и да се стекнат со диплома во избраната насока. За разлика од Виница, изминативе две години наставниот центар во Кочани не е во функција. Просториите на правниот и економскиот факултет, кои до пред некоја година беа отворени за студентите, и оваа академска година ќе останат празни. Право на запишување на прв циклус на универзитетски студии имаат кандидатите со завршено 4-годишно образование, со положена државна матура или завршен испит, а во зависност од успехот можат да се запишат како редовни или вонредни студенти во државна квота или кофинансирање. Заинтересираните ученици своите пријави можат да ги поднесат во наставните центри на Штипскиот универзитет. Резултатите од првиот уписен рок ќе бидат објавени електронски на вебсајтот на универзитетот на 7 септември. Студентите кои нема да бидат примени на првиот уписен рок ќе имаат можност нова пријава да поднесат на вториот рок кој е предвиден за 14 и 17 септември.